Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Конечно напуштам видео после 6-9 години. Тоа е, не знам што ми се дешава мене. Јас полека, полека паѓам надолу некако. Ама нема врска. Океј, како што гледате, денес по насловот ќе ги читам и ќе реагирам на вашите тајни, ова не е тајни, што ми е, свести се, Кико. Ќе реагирам на вашите најубави моменти во вашиот живот. Така некако ќе е насловот, не знам уште од сега. Да, ајде, да започнеме. Има доста, како што гледате, не се многу, ама има, за ова видео има доста е. Да. Океј, одиме со првото, првата, не случка, прва момент, исто случка, да. На 7 април ми е роден ден. Поз до Садик Плес. Плиз, поздрав до Садик, најак си, брат, фала ти што ме следиш. На 7 април ти е роден ден, браво, супер. Тоа значи за 3 дена ти е роден ден, а? Од кога снимам видео. Иначе од кога ќе го пуштам сигурно за 2 дена, дека утре ќе пуштам сигурно видео. Браво, среќен роден ден нека ти. Падвам шахта и го видов Пи Диди. Ова сигурно паднав. Абе, научете се да пишите, море, шо ви е, море, еј. Ете сега. Абе, не, абе, ќе збеснам, еј. Сега треба да чекам прво смукалката да заврши во позадина да чисти. Не знам дали воопшто се слуша, ама прво да почекам. 3 hours later. Не, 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 реков запре, ќе продолжам. Ајде, ајде ти се плук. Е, ало, еј. Се надевам дека не ви смета ова, сега ќе продолжам, не можам, чекам само да го завршам побрзо видео. Океј. Најубав момент ако се запали школото. Шо е ова сега, брат? Тоа е, ова, скренати сте вие сите. Леле, готово судев, брат, еј. Ко се запали школото, викаш, а? Па добре. Ама, јас ве прашав за најубав момент во животот кој ви се има десено веќе, а не кој што сака да се деси. А зошто сака да бе да се запали? Шо има врска? И од школото може да научиш нешто, шо? Не знам, тоа е мое мислење така. Следно. Најубав момент во животот ќе ми е кога ќе завршам на школо. Да. Зошто е, брат? Зошто? Зошто? Што ти смета? Се дружиш? Добро сега. Малце глата ќе те фати напати, ова светлото ќе ме фати глата ако го, она, ако се манам со нова. Ако ми падне уште еднаш, запре прво смукалка. Ако ми падне уште еднаш, ќе фрдам оча. Најубав момент ми е кога ќе ја видам мојата симпатија. Е, ова добро. Значи, супер, браво. Иначе, пред да продолжиме, идејава за видеово не ми текна мене, туку од кај Хец. Да, поздрав до него. Сите субскрајб, долу имате линк, дека инспирирано е видео од кај него. Башка човек е. Кога мојот омилен тим ќе даде гол. Ете, значи ова е, и ова е најубав момент. Добро, не, јас ве прашувам за нешто што ве се има случено претходно, најубаво нешто, на пример, со фамилијата нешто да имате доживеано, бла, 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 ДДР, МДР, не знам шо. Нешто, не знам, романтики со женската, знаете. Кога те видов во музичко ми блеска очите. Вау! Романтик! А не, чекај. Машко си ти. Why are you gay? Моментот кога си ја купив првата борд гейм. Борд гейм она, а, да, да, ми текна она. Знам, знам, знам. Мојот најубав момент ми беше кога влегов во германски клуб. Браво, ти некој фудбалер, а? Ај! Два пати сум сестра и среќна сопруга. Добро, браво. И тоа е најубав момент во животот. Супер, убаво. Да си имате најсреќен живот, посакувам. Ко те видов тебе. А, чекај, бе, ова машко е, бе. Why are you gay? Јас клав на стори да пишите најубав момент во вашиот живот. Кој би беше? И сега јас гледам тука некој има напишано кака. И дечки, ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбнете се на мојот канал, за уште поредовно видео да снимам, дека веќе ме нема еден месец. И се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!